Значи, ние имаме постојано, последниве години особено, од кога се актуелни отварањето на преговорите на земјава со Европската Унија, постојани напади со дезинформации, кои што имаат цел не само да го нападнат евроинтеграцијскиот процес, туку да создадат чувство на загрозеност и страв пред секај припадниците на најголемата етничка заедница во земја, на македонскиот народ, дека тој процес ќе ги обезличи, ќе го земи идентитетот, ќе го уништи идентитетот, дека ќе го снема македонскиот јазик, македонскиот народ и така натаму. И овие наративи постојат подолго време, повеќе години. Моментот кога се преговараше така наречениот француски предлог и кога се донесе преговарачката рамка со формална одлука на европските тела, на Европскиот совет, од тој момент, па се до денес, ние имаме постојани дезинформацијски наративи во нашите медиуми, дека преговорите со Европската Унија не започнале. Постојано. Значи, зборуваме во состојба кога имаме донесена официјално одобрена преговарачка рамка, во состојба во која имаме одржана прва меѓувладина конференција меѓу земјава и Европската Унија, во момент кога течеше скринингот, значи, се се тоа фази со кои што говорат формално дека преговорите започнале, но дека ние, како држава, тој процес не е закочен, нели? Дека преговорите се моментално закочени се додека не се донесат предложените уставни измени, но вие не можете да кажете во јавноста дека преговорите не започнале. Првата фаза на преговорите е веќе започната. Тие ќе продолжат доколку се оствари условот, нели, на донесување на уставни измени, кои што предвидуваат внесување на други граѓани од други народи, вклучително и бугарите, во нашиот устав. Што не значи исклучување на македонскиот народ, ниту пак на деловите од другите народи, кои што се споменати во преамбулата на уставот. Постојани дезинформации има и во однос на други прашања. Особено се силни оние дезинформации кои што велат дека со влез во Европската Унија ние ќе ги изгубиме така наречените традиционални семејни вредности и така натаму. Дека ако влеземе во ЕУ ќе нема мајка и татко, туку родител еден и родител два. Дека ако влеземе во ЕУ семејството нема да биде она што било и така натаму. Се се ова влегуваат во некаков, како да речеме, во една група на антиродови дезинформации, кои што се особено силни, се зајакнуваат во моментите кога во земјава, одлично во јуни се одржува, нели, недела на гордоста и неколку манифестации на делови од нашето општество кои што имаат поинаква сексуална или родова ориентација од онаа што се перцепира како вообичаена или така наречено нормална од некои консервативни десни радикални кругови во земјава. За жал, тоа е прилично видливо, доминира и тоа во мейнстрим медиумите, но не се адресира соодветно од нашите институции. Во однос на тоа што треба да се направи, во евроинтеграцијскиот пат на земја, по однос на овие дезинформации, хибридни закани, малигни влијанија од странски држави, особено од Русија, особено е важно земјата да пристапи најбрзо што може кон усвојување на легислативни промени кои што ќе ги адаптираат веќе усвоените нови европски директиви, кои што го адресираат прашањето на ширење на дезинформации и така натаму, во особено на социјалните медиуми. За жал, кај нас усогласувањето на македонското законодавство со легислативата на Европската Унија беше еден процес кој што прилично беше, да не речам киднапиран, ама засенет од прашањето на финансирањето на јавните кампањи. Тоа беше главен фокус на големите телевизии кои што ги спомна професорот Тахири, кои што успеаа целиот тој процес да го фокусираат на средствата за јавни реклами, а не на другите аспекти кои што се прилично важни.
за земјата да може преуспешно да се справи со дезинформациите и со хибридните напади и со странските малигни влијанија. Особено е важно целиот тој систем на институции кој што треба да ја заштити земјата од странските малигни влијанија да профункционира и да донесе конкретни политики и мерки. Не само на хартија во форма на стратегии и акцијски планови, туку тие мерки да профункционираат. Бидејќи ние гледаме дека се соочуваме со сериозни хибридни напади, имавме една цела плејада на такви напади со лажните дојави за бомби во училиштата. Имавме постојани вакви дезинформацијски наративи кои што создаваат едно чувство, како да речеме, една перцепција во јавноста дека патот кон Европската Унија нема да ни донесе ништо добро, туку само ќе ни го изгуби идентитетот, јазикот, ќе ги изгубиме семејните вредности и така натаму. Овие дезинформации, дезинформацијски наративи, хибридни закани, малигни влијанија, се закана по безбедноста на земјата, бидејќи го спомена и Џабир, а го споменуваат и многу организации, и домашни, но и меѓународни, дека тие влијаат на влошување на безбедноста преку создавање на недоверба во институциите, подкопување на довербата во институциите, преку подтикнување на говорот на омраза, па и на силството. Ние го видовме тоа и низ практичен пример за време на насилните протести во 2022 година, летото кога се случуваше францускиот предлог и усвојувањето на преговарачката рамка, видовме дека тој дискурс што се случува во виртуелниот свет, онлайн, на социјалните мрежи, на порталите, лесно може да се прелее во реалноста и ние да се соочиме со вистинско насилство на улиците, кое што, не дај Боже, може да доведе и до посериозни последици по безбедноста на земјата. Улога важна на институциите е сето ова да не остане само на хартија, туку да се конкретизира и преку мерки, легислативни промени кои што ќе овозможат заштита на граѓаните од ваквите закани по нивната безбедност и сигурност. Се спомна тука слободата, слободата е убава, слободата треба да ја имаме, слободата ја заслужуваме, имаме право на неа. Но слободата е ограничена, луѓе. Слободата е од сечија слобода е ограничена со меѓата со која што, каде што почнува слободата на другиот. Значи, човековите права и слободата подразбираат и одговорност. Со вашата слобода не смеете да ја кршите слободата на другиот, ниту човековите права на другиот. И токму во таа смисла, и Европската конвенција за човекови права, во членот 10, каде што се омеѓува слободата на изразување, првиот параграф од тој член ја омеѓува слободата и кажува дека сите имаме право на слободно изразување и така натаму. Но во вториот параграф се дефинираат и можните ограничувања на таа слобода, во кој што се зборува за ограничување доколку се загрозува безбедноста на земјата, доколку се загрозува здравјето. Имавме еден куп дезинформации такви за време на ковид-пандемијата. Доколку се загрозуваат достоинството и правата на други луѓе. Значи, ние треба да ги имаме предвид овие работи и да отвориме една посериозна дебата и со согласувањето со европските директиви, но и со наши автентични модели за тоа како да ја заштитиме слободата на изразување, но воедно да ги заштитиме и правата и слободите на сите нас, без оглед со каква припадност сме.